положување свежа цвеќе пред споменикот на Свети Кирил и Методи. Богослужба, предводена од македонскиот поглавар господин Стефан и научна дебата, се прослави 68 години од основањето на најголемиот државен универзитет во земјава, Свети Кирил и Методи. Свечената академија во македонската опера и балет ќе биде само круна на одбележување на патронот на браќата просветители. Денес символ за продолжување на мисијата и делата на светите браќа, истакна ректорот Никола Јанкуловски. Овој празник и овој ден значи многу, не само за нашата земја Република Македонија, туку и пошироко и за Европа. Така што со денешниот ден ние го продолжуваме нивниот завет и нивната мисија да ги продолжиме нивните дела, се за добробит на нашите граѓани на Република Македонија. Во рамките на одбележувањето на јубилеот се одржа и научна трибина, на која се дискутираше за важноста од објавување на научните трудови во престижни списанија. Ментори има, недостигаат финанси и млади кадри, смета проректорот за наука. Како што ни опаѓа финансиските можности, така и поддршката на науката беше се послаба. А во последно време бележиме несловен максимум или минимум, како сакате, кажете го во овој поглед. Свети Кирил и Методи со седиште во Скопје е најстар и најголем универзитет во Македонија. Формиран е на 24 април 1949 година со три факултети, а денес представува заедница на 23 факултети, 9 научни институти и 6 други институции. За прв ректор бил избран Кирил Милјовски, а сегашен е Никола Јанкуловски.